Предпоставка е може би 5000 па и повеќе дизел зад нас. 35 тони? Да. До сега? Да. Една граната доби околу 7,5 кила. 7,5 кила. Со полнење од најмалку 500 грама тротилбор. Како што го гледаме конфигурацијата на теренот, очекуваме до 10.000 парчиња минимум. Тоа се негде 80 тона тежина товар. Ако е до патот границата, а ако продолжува преку патот, тогаш не можеме да кажеме до кај ќе стигнеме. Можеме да дојдеме и до 30-40.000 парчиња гранати. Се додека не се извади последната граната, ќе се работи. И веќе во декември почнуваме со уништење на истите.